Значи, еве ние, како што гледате, како што дојдовте, кога ми земале поплавата, никој не доаѓале, гледале со камери, проверале, никој не помага. Нема никој не доаѓа, не помагале. Ми влегува вода натре во другата соба, ги викнав да ги гледа во собата тоа вода, тоа кал, никој не доаѓаше да гледа. И ние кога ги праќавме таму кај нас, само што влегувале внатре во дворот и искочиле одма од дворот. Не излегувале никако. Колку членови сте вие? Како? Колку членови сте вие? Ние сме во дворот три куќи сме. Три куќи. Во тие три куќи, нити едно од трите куќа, нити едно ни доаѓале да проверат. Ни доаѓале, само дојделе така, снимале малце и бегале. И бегале, никој не доаѓаше да проверат. За јадење, за пиење нешто ви донесоа? Не, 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 не. Што донеа? Кисела вода донесеа, пем пати. Не беше кисела вода, обична вода. За нашата куќа никој не донесе. Еве како Господ што, како што знае Господ и ние како што е нашето правило, ние си го збориме. Сите цело мало за тоа храна земале тогаш, ние не земавме ништо. Од општинава дошле, ве виделе, ве посетиле или не? Од општина. Не, доаѓале само во вратата, влегувале, снимале малце и бегале од вратата. Ни влегувале ни натре, ја му викам, дојдете, гледате, водата ми е натре, викам. Моите деца нема кај да спијат, нема кај да правам, немам што да ги облечам децата. Цело регал ми фаќаше водата цел тој ден. Работи некој, маж од кај вас? Не, не работи. Со што живеете? Со што живееме? Со едно социјално со 3000 живеам. Дали пемпази да купам за децата, дали за јадење, дали ништо да правам со тие пари. Не ми стигна за цело месец. Пет деца има. Едното ми е близнак, почина. Е тоа, све од мене. Кај вас другиве? Исто и ние вака, како збори Етрва, исто и ние сме биле вака, ние сме, мислам, дели не сме ние, ама у една двор сме. Исто како ни фаќа вас поплава, ја ги имам дветите деца пазирани, со сака со моите две деца, три мали и големиот. Маж ми не работи, иде у депонија со шишина, таја плата не зимам. Со кој Социјално не земате? Не зимам ја социјално. Зошто? Пошто за трето дете, ама не ми прифатиле, не сам имаа сам контроли и затоа. Маж ми работи со којно депонија, по шишината работи, собира кога има некој пат, некој пат. Кога идеме да питаме, полицајци фаќа. А ние да не бидете вие, ние ќе умрат нашите деца за леб. Ние секој ден, еве денеска што се оде. Па нема ни работа, ни ништо нема. Што е четврток да не фаќат полицајци. Што, што Само не сакат, а зошто не сакат? Јас не знам, не сакат да помагат. Што да ми направим? Имаат пемпаси, имаат, он не пие, не му дам ја да го доим, он пие млеко. А нема со што да го купиме млекото. Има трошак, има пемпаси, па млеко. Сега треба да идем на таа ми праќат, како се вика? Физикална. На физикална терапија. Ми праќа да гледаме што ќе правиме. Мушките пале се, ќе се оперира, пале мушки до операција. Ќе иде, ќе иде муш пале ќе се оперира. Што да му направиме? А овдека кај нас не помагат. Бев 100 пати да им направим социјално, не сакат. Што да направи на големото и на малото, не сака да направат. Што да правиме? Вака живееме со децата, пиеме млеко, пемпаси, немаме трошоци, немаме за јадење, за пиење. Дете, он бара да јаде, бара да пие, не знае дека нема. А ние, ја идам да питам со него по цел ден, кој ќе дава, кој ќе не дава, што да правиме, мора вака да живееме. Ние немаме, ја социјално не зимам, никако социјално ние не зимам. За да зимам социјално, баре за нив подобро е.